Програми наменети за целата публика. Запознайте Ангелина. Има 32 години, среќна омажена и мајка на две малолетни деца. Ангелина е полицаец и работи во полициска станица веќе 10 години. Се работи за забавна и комуникативна особа. На работа е секогаш во униформа која навистина убаво и прилега, но за до работа едноставно не се замара што ќе облече. Во секојдневието секогаш е спортски и премногу едноставно облечена. Најчесто е во фармерки и патики. Екипата на комплетно нова два дена следеше оваа девојка. Но што да се види? Само потврдивме дека е потребна итна промена. Иако има 32 години, не се облекува соодветно за нејзината возраст. Бела спортска јакна, спортски чизми и црвени панталони. Коса во многу бои и некој вид на пунџа, но без никаква шминка. Е, ова на вистина треба да се промени. Сопругот на Ангелина сакајки да ја изненади и да ја посвети внимание, како и да ја види малку поинаква својата сопруга, ја пријавува во комплетно нова. Но и покрај тоа на оваа девојка добро би и дошла промена. Затоа екипата на комплетно нова ќе помогне во тоа. За само еден ден, екипата на комплетно нова ќе го промени целосно надворешниот изглед и ќе направи целосна трансформација. Следете не! Добро утро, добар ден, прекрасен ден, многу убав ден, топло, сончево, очекуваме и дожд. Се ногиме на площад, треба да ја фатиме Ангелина. Одвај чекаме одвај да чекаме. Влеземе во такси глобал и да се стискаме вака, се гушкаме и да се правиме. Да, умеѓу време треба да ја уапсиме, таа е полицаец. И ни се шмугна пред малку тука некаде, се чека со мажот, но... Знаеш, не се чека со мажот. Имаш проблеми ти со полицајки, не ти е малце страф? Не. Не? Немам проблеми, јас сум чист. А ако почнаат да тепа, ти тегнува на Чудиковска? Брз сум. Ајде да видим, а во овие панталончињава, дали си брз? Денешната местенка би требало да биде отприлика прајање анкета што правите денеска. Добра. Ке ја прашуваме и ке видиме што ќе каже. Одиме да најдеме? Ајде. Ајде сум. Екипата на комплетно нова веќе има нова задача. Комплетна надворешна промена на 32 годишната Ангелина. За да дознаеме нешто повеќе за оваа девојка, во нашето студио го поканивме виновникот за што таа е во нашата емисија. Новица незиниот сопруг, како и Верче незината сестра. Зошто Новица ја пријави својата сопруга во комплетно нова? Сакав да изненадам и да и посветам некое внимание. Е, нека ја прашам. Браво. Браво. Може една анкета? Што правите денеска? Денеска е нешто пишет. Само толку? Да, наш ми го чекам. А колку сте сигурни дека ќе дојда вашиот маш? Не знам, ова не го масна. Дали ќе дојде мажот денеска? Ќе дојде денеска мажот? Не знам. А ти се викаш Ангелина? Уште не знаат. Уште не знаат. Па предпоставаш ли да се случи? Да. Знае. И бај, оди ме, ја се гушкаме по мобал. Ајде, гадим, да се гушкаме, ќе се гадим мобал таму. Но, ќе те убивам. Ео, ова ми се лесна. Ова е супер. Друга ја не ке отекление. На местото на злосторството пристигна нарачателот на овој заговор, нејзиниот колега и сопруг Новица. Мал се брзо. Трето е интернет и патрот.
Епа Новица и Ангелина вели. 1-0 за тебе, но ќе ти возвратам. Зошто му правиш ова? 1-0 за тебе. Што е 1-0 за него? Уште не е 1-0 за него. Јас мислам дека на крајот минат... Само до сега, само до сега, се 1-0 за тебе. Не ти има на место на нешто до сега? Па до сега не. Она ми нема на место на нешто. Има едни квизови такви. Не сум јас за пред камери многу. Ќе видиш. Кома ќе се разбира. Јас мислам дека на крајот минат ќе ти каже фала. Па ја мислам дека... Ја гледав емисијата на трипати. И помине тремата. Сакам да изненам. Срека на ружагето не го носи. Ја пативме не на оружје, знаш. Па ја затоа ви кажа, вега пресоблечи се со облечуни форма за релакс да даде. Ова е закана, закана пред камери. Значи, ако нешто ти се случи, знаем ако е. Ја одговарам. Мислам дека нема да ми напри ништо. Ќе биде задоволно. А добро, и сега ти цил ден без не знаеш што ќе правиш? Не знам ќе почекам некој кафиќе. Ева, намерно го напил би да шита сам. Има работа. Како ти ја намести и си кажа ти да се имаш денеска слободен ден? Па да, може. Ќе те шитам и остави на други да ја шита. Дедо, шо ти фали? Шо се сплашиш? Трима имам, па сега камери. Ово не трима тоа? Добре, не се тоа. Кај има камери? Ние ни гледаме, кај са камери, да. Кај има камери? Има двајца тука туристи некои снимаат, ама тоа се туристи се снимаат, јапанци се тука. Не бе, тие сликаат. Снимаат, еве, и таму уши двајца се сликаат на споменико. Еве, еден таму фотографира. Добро, можеме да си удиме ние да си почнеме с работа, фала ти многу. Тоа ли со нас и не ке почекаш? Ке почекам јас, ајде. Фала ти многу. Што не ја предаваш? Ајде, ти се чуеме добро. Слободно се. Ајде се. Дојдеме, Јана. Ајде. Одиме да го пресоблечеме девојчето. Одиме да те пресоблечам. Добро. Нова мисија за екипата на Комплетно Нова и нов старт. Екипата на Комплетно Нова започнува со работа. Не, установи. Ја шо не знам да одам уштикли ми за мака, само ниско нешто иначе. Нема проблем, до крај. Да, можеш со пистоли, не можеш со штикли, ке научиш. Ке одиме вака со книги на глава. Додека патуваме кон нашата прва дестинација со поддршка на такси компанијата Global, откривме и некои нови информации за оваа девојка. Ангелина најмногу е загрижена за Сејрот. Еве сме во Global такси како и секогаш, караванче љубови. И се возиме кон еден ТЦ. Треба да дојдеме до Антонија кај што ќе лобираме. Зашто би ти земале Сејр најблиските? Кога ќе те гледаат на емисијата, јас не разбирам тоа. Не, ке има сир, тоа сигурно, ама ја верувам во вас и знам дека супер ке изгледам. А тоа, ке има сир, зашо јас имам трима и... Аха, за реакцијата. Да, за моите реакцији. Ти си полицајец, така? Да, точно. Јана се распрашува околу тоа каков е незиниот стил, но што и одговори оваа девојка? И како изгледа на работа? Кажи ми, ти сега кој е твојот стил обичајан? Ние да гледатме некој време. Тексас, Тексас, Майкас, мојот стил е по-спортски, да речам. Јас најбол се чувствам во фармерки. Многу редко, значи, носам штикли, носам. Не дека нема, ето, ок излезам или на свадба. Работата на лага? Не, така сум се јас природна, мислам, фармерки, патики. Пиштоли ово. И па тоа се, ако мора, иначе. Ангелина за на работа не се замара што да облече, но знае да се дотера за насвечености. На работа со униформа, до работа со униформа, од работа во фармерки и така, редко. Значи, носам и фустанчиња и штикли се, ама тоа само се потребна. Значи, колко имало, ако одиш на работа, кај што мора да носиш униформа? Не се замара што ќе одиш. Да, точно. Така е. Ама го нема ни тоа задоволството кога ќе направиш. Да, ама тоа е феноменална комбинација. Тоа ти влегува после лапо, што не се замараш ни на работа, што ти носиш, после не се замараш ни после работа. И тоа убава ли е? Па јас сум така. Мене ме обичате Мјанушка. Та гледам косава, никоја не одрива на боја пија. Но што се случува со нејзината коса? Какви се овие бои? Што мојата природна коса е пуцва виткана, долга ми беше скоро до половина. Ја ишишав, значи вака негде до овде, да, ми се досади. Јас си правам така промени.
Решив да се шатирам, ама црно шатирано, знаете што се добива? Овин боја, портокалово. А, така, добро. Па не ми се допадна, па бев малку и плава, па после плавата ставив лешник, па не ми се допадна ни лешникот, па ставив коштан и мојава куса за еден месец. Сите можни овоќа. Значи наприв слама. А, така. И така, да, сега ми е многу оштетена. Преку леп погача. Супер ме коста, ама ми досаде, чека да се пропасна. Да, точно баш тоа. Или ние тоа пропагираме? Што? Па дека треба да се прават промени и дека баш тоа треба да се направи. Од половина и се чи до уши за така едноставно да се смениш малку. Да, меѓутоа јас многу ја изгорев, многу ја уништив сега, тоа е тоа. Со моите промени, не вака, не така. Добра, ние да вратиме и да направиме што можеме и најверојатно се допадне најмногу од сите промени. Се надевам дека така ќе биде. Верувам во вас. До сега не е сгрешено. Следува. Од девојка во униформа, во девојка во фустан. Погледнете! И ете, не стигнавме на нашата прва дестинација, ателјето на Антонија Ристовска, а таму прекрасен избор на свечени тоалети. Модната креаторка Антонија и нашата стилистка Елена избра неколку модни парчиња за оваа девојка. Здраво, Антонија. Здраво. Ти Јарушка е дојде на вишу. Здраво. Како сам бите? Здраво. Добро, супер. Еве, фон е кандидатката. Здраво. Елина. Драго ми е. Здраво. Јана. Не смем да не пукне. Да, не сме да се. Што е сигурно, сигурно е. Да. Се сутки. Вака, шо гледаш нечето дека не влег вид, не мораш ти да ја пробуваш. Ти диши? Па! И ова е малко малечко. Или ке слабееш, или ке слабееш. Ке видиме што е вако, ми ке идеме. Денеска, не ти ова мерките, не ти се сипа. Тук е поле, зато угинам, иначе све е точно што се надеграме. Значи, имаме проблем. Бат? Девојчата ми е пополнато, туку... Не е појус. Има супер село, ама има град. Јас читав една статија, која што вели дека според некои статистики македонките едноставно имаат мали гради. Така. Баба, грбче. Види, в принцип мене ми се допаѓа сите фустани. Да, да, да. Ја ние ја гледаме дека е убаво, интересно и се комплекција која ќе се направи, ќе шмика, ја не не изи на боја, она како внатрешен импулс да се осеќа тогаш. Не ми се допаѓа сите фустани на Антонија. Тука треба да само да кажеш дај ми нешто што ми се фаќа и готово. Ај ние сакаме едно црвено, се пробај, јас не сакам црвено. Сака да биде како тебе. И секако на крај, сите едногласно се сложија дека најдобро и прилега четвртата и последна креација. Беше малку по-долго, па сега тука нашата дизајнерка да биде. Да, на лице место сега ќе ни го... Да, гледаме, гледаме кај. Тука видиш, да. Таман за фотосесијата ќе... Една панорамска. Да. Панорама. Значи тоа е тоа, јас мислам дека ова најдобро истоје и од сите. Јас без да знам што ќе избираме, би се допадна, да. Без да знам што ќе избираме, реков дека ќе биде нешто летно и биде ќе избуе. А и Ангелина беше најсреќна во Нејзе. Може? Супер, да. Супер, ето така, битно ми е задоволна, нели? Супер. Иако претрпе некои промени, оваа креација одлично и прилега. Сега се одлучихме за кој фустан, си го скратихме одма на лице место. Моја сугестија беше да биде малку подолго, меѓутоа пошто кандидатката има убави нози, сакаше да биде тоа баш онака да дадат нозите до израз, го испочитував незината желба и мислам дека ќе биде со сите други промени екстра. Добра, ама за секој случај тоа парченцето кое што го избавивме, си го добила, да. За да може да си го на доградба да си направи на фустанот. Ке може. Фала многу. Фала многу. Фала многу. Фала многу. Повели. Најблагодарам. Како ќе изгледа комплетно со целата промена. Се надевам дека супер. Така. Антонија, чао. Ајде, чао. Ајде, седна јубаво.
Чао. Чао. Благодарам. Јас сум. Да, тоа се случило со Влада, денеска е многу заангажиран. Да, јас сум многу да ја напуштам сега. На кратко. Столе, знаеш кај е патот, само може да се снајдеш. Тимјанушка може да ме замени. Оставив последниот пат трошки. Каде? До Пестола? А, да, добро. Се надам дека овие голаби ви не ти ги зеле. Време е за нови чевли. За таа цел го посетивме салонот за чевли Аванти. Си, добра. Супер, одлично. Баш ми е мило што пак се гледаме. Браво, Нигелина. Ние си поставивме Влада, за да снимаме на раја. Ако, стига на раја. Јас сум замена со Влада. Така си по-добра. Увелете шо, пробајте ги. 39. Да ми включи музиката? Двете са за јубилечо? Двете за јубилечо? Може да е да се шутиш, да ви како ти е на нова? Да. Поради разнобојноста на фустанот, нашиот стилист одбра салонки на висока подпетица во темно сина боја. Како се осеќаш? Безбедна е сен? Безбедна е. Удобни се, за тоа колку се високи се стварни. Епа, тоа е како да го слушнеш. Мислам дека се бил. Навикната е, значи ми кажа дека прифарира да се носи висок. Ти сакаш ли да отсиеш натаму? Супер. Иако избра висока подпетица, Ангелина се чувствува безбедно и одлично се снајде на оваа висина. Така? Или? Си одбравме одма кондури, јас мислам дека у ствари целата работа ја забавувал Владо со сите тие мрштање и... Или? Од сега не го взимаме, така? Не го взимаме со нас. Добро ти ова кандидатка. Е, си во ред, не треба да се обидува за Розево. Обидувавме мало толку... Одличен избор, одлично и прилегаат. Ти ја знаат работата. Да видуваш многу мишење. Посебен ден за Ангелина. Екипата на комплетно нова за еден ден ќе го промени стајлингот и од девојка што не се замара што ќе облече, ќе ја промени во комплетно нова девојка со стил. Le parfum magique de Nina Ricci. Marry me. Marry me, le parfum d'une rencontre, de l'envie. Со
поддршка на такси компанијата Глобал. Екипата на комплетно нова заедно со Јана, Елена и Ангелина заминаа во студио S, каде што не пречека нашиот стилист Столе. Добар ден. Јас сум сама, моја Влада денеска. Добар ден. Јас сум... Не знам ако тоа е Влада. Ангелина. Јас сум си пак. Тоа си Елена, тоа е тоа. Елена ми вика цело време да се согласам за да се ми избрала ДИП. Да, ова ми избрала. Да, ама не сум толку јас важна денеска. Значи, треба да ја направиме нешто убаво на косата на Ангелина, со тоа што треба да знаеш дека многу, многу, многу и наштитила во текот на минатиот месец. Така што, do your magic. Ке се договориме, ке се направиме добар мал. Треба да изгледа убава, ке треба и така малце да ја вратиш во живот. Ке средиме, тоа не е проблем. Ке се направиме моја, така да можете да ми оставите, у сигурни рации, најверојасно. Вие да се опушите со едно кафе или... Значи што будете сигурно, секојаш ни го прави тоа. Што да правам, врмам се концентрирам. Ти сакаш да ни го ставиш влада во болаз. Јана си не запроша да си го стави. Ама така, тука не ми бути. Тука. Така. Ангелина бехте, така? Да. Оке, погледа тука. Ръска мутата. Свъртете се кај нас, да не се глижате. Не, седите ти овака, јас ќе да завртам. Ти не правим малку мове, така да уживај ако шти се. Ајде, си видиме, чао. Ајде, поздрав, чао, чао. Епа, сега се настана на Жешкото столче и да ми кажете лека на четвртак да почнам да работам. Кажете ми што во последниот период имате правено со вашата коса. Приметувам дека е доста виткана и е доста темна, ама сте покушале нешто да ја осветувате. Што поточно? Епа, вака се, јас природно имам виткана коса, црна и се фарбам два пати во годината црна, меѓутоа последниот месец решив да ја шатирам со тоа што не ми зазивува шатирањето. Па фарбав лишник, под лишникот коштан, па ја ишишат многу. Време е за промена на фризурата. Косата на оваа девојка претрпела доста промени во последниот период. Што мисли Столе? Што би променил кај Ангелина? Значи сега вас ви треба буквално професионална и боја, и нега, и професионално шишање, значи сте комплет. Шишиме не. Мора малку, али ќе видат, значи само ради форма, така да не има сакате многу должина. Пошто ипак, не веднаш, косата потрпала, значи за кратко време многу хемиски третмани кои што нормално ја сушуваат косата, имате исто и природна витка на коса, така значи ќе мора да се изнегува добро со маски, силикони, нели, све што е потребно за една коса. И ќе направиме едно мало шишење, значи мала корекција на шишањето, за да косата треба свежа, сјајна, здрава и да може да исто ипак има и трансформација, не видим. Може? Уставам на вас. Ајде, ќе вас завртам сега, пошто мора да... Така ни е процедурата на снимањето, така да ќе мора да ве завртам и на крајот ќе се видите со новата фризура. Може? Може. Ајде. Оваа девојка сака промени и доста направила во последно време. Тоа се гледа по нејзината коса, но сепак не се пронашла во истите. Сега е во рацете на Столе. Тој ќе се погрижи за се. И старт за Столе. Најнапред ја заврте Ангелина на спротивната страна од огледалата, а потоа започна со промените. Во меѓувреме нашиот стилист Елена замина да побера обетки за Ангелина. Го посети дуќанот на Бипинг. Огромен избор, но кои обетки да се одберат? Поради двоумењето зема неколку пара, од кои на крај според тоалетата би избрале едни кои најмногу би ја одговарале. Се враќаме во студио S, а таму Столе најнапред ја обои косата во топло чоколадна боја, сакајќи да ја покрие разнобојноста. Потоа следуваше мијење и освежување на косата со кратење на оштетените делови. А на крај пенирање и обликување.
Да видиме дали ќе се бенди ставиш, па дека се допадне. Се надевам. Се надеваш? Да. Надевај се. И јас сум сигурен дека ќе се допадне. Столеа заврши својата работа, а како реагираше Ангелина на новата промена? Екстра. Ти се допадна? Направихме убава топло шоколадна нијанса, во која што, значи, предходните правилни што ги имаш, значи, додава само некои мали контури на самата боја, бојата е природна. Ти стои на тина што не е битно и така е исправена, ако се да кажеме така малку по право издание. Како што сакам јас. Да? Баш ми е мило. Во по право издание. Одлично. Многу вау. Супер. Многу прижавно. Екстра. Бојата е феноменална. Како бојата прижавна. Супер. И најбитно што е косата е здрава и сјајна. Да. Тоа треба да се напомене, тоа што и така малку тешко да се работи со битване после кој што се нели суви во штетени. Да, посува, и мојата малку во штетена беше малку појша. Епа, фала ти за довербата во секој случај. Фала и на тебе, да си имаш многу многу работа. Токму на време пристигна и Јана и Елена. Никогаш не имала пуга. Еве сме! Еве сте, ајде во прав момент сте, повелете. Но секаде имаш и та боја на коса. Одлично те редам, одлично. Си зерначија промените, така? Мотивно да, има само значи, на некој дел кој што имаше екстремно светли прамени и испланират од прилика дојдаа која контура на самата боја. Иначе основата на бојата ми се нека супер и одговара на тенот. Одговара на тенот, да. Одлично много се чиза. А има ли сега баш како била да, освежена? Супер, да. И изгледа како и на нивите и супер. Да. Ама има столе се посветил целосно на низе и ми го оставил Влада таму. Влада, ке си поземе. Влада, мене. Влада, не мене. Влада, не посматраше додека работевме, така да ќе си го земете пред да искочите од тука. Така да нема да ми го оставите тука, не си да. Ајде, додека сме тука, да не го заборавиме. Влада, чао. Влада, како тажно, не ли? Битно не е нервозен. Не, изморен е, за тоа е овен. Битно не е нервозен, така нервозен не. Ема, стварно е. Ангелине има природно биткана коса. Ќе успее ли да ја одржува оваа фризура? Ако не можам, човекот тука е. Ете, ете. Одлично. Столе, уште една добро завршена работа. Браво! Добро, нормално. И па одиме уште Влада да ја направи својата магија и после тоа можеме да покажеме. Добро. Ајде, одиме. Нова фризура, прекрасен изглед. А како би изгледала со професионалната шминка на Владо и Art Deco? Следете не. Ајде, поздравувам. Моден тренди фустан, прекрасни салонки на висока подпетица, нова фризура па секако дека следува и нов парфем. За таа цел Јана се дружи со Ружица, нашата стара и верна пријателка. За оваа девојка го одбраа парфемот Нина Еликсир, парфем од линијата на Нина Ричи. Мене тука веќе многу убаво ми мириса и одвај чекам да ми ја раскажеш приказната за ова моја убаво мирисно искуство. Вако, овој пат за вашата емисија одбравме да подариме нешто брендот на Нина Рич. Станува збор за релативно постар бренд кој што датира уште 1932 година, секако создаден од госпоѓата Нина Рич, која што во незината долгогодишна работа, успешна работа, имаше помош од незиниот син Роберт Рич. Значи станува збор за бренд кој што ја нуди сензуалноста, ги нуди фантазиите, софистицираноста, односно женственоста. А овој пат оно што ние го одбравме е последниот мирис на Нина Ричи, Нина Еликсир. Значи, веќе на сите мислам така доволно ми е познат, оно класично Нина Јаволче. Ова е парфемирана вода, нешто што е посензуално и со поголем степен на есенцијално масло. Наменет е за младите принцези, значи самиот мирис ги одбива нивните фантазии со свежата композиција и сочна композиција. Значи, станува збор за стартни блескави ноти во кои што меднат е лаймот, како и цитронот од Калабрија.
веќе срцето ја нуди сладонјавоста на оваа парфемирана вода, значи во кој што вметнати се цветовите кои што е јасмин и самбац и овошјето, група од овошја црвени и оно што е главно и кој што е инспирација за да се создаде Нина еликсир парфемот, кој што е главна нота не само во срцето, туку во комплетно целата парфемирана вода е тофи јаболкото. Значи на сите ни е познато тоа јаболко, тоа е она јаболко на стапче кој што е зарумењето со стопениот шеќер. И на крај оваа композиција завршува со базните ноти кои што нудат сензуалноста, тоа е кедар дрвото, амберот и секако белиот мошус кој што го има во секоја парфемирана или тоалетна вода. Околу концептот на за Нина еликсир и ТВ кампањата, значи приказната, како што рековме за секој парфем си има своја приказна, ТВ кампањата тече на тој начин што таа млада принцеза спие во нејзината спална соба. Магепсана е од самото луксузно шише обоено во топла црвена боја, го следи мирисот од Нина еликсир на питокот, односно парфемот, оди на едно патување во бајките и откако комплетно ќе биде опиена од тој љубовен напиток на Нина еликсир, таа се буди повторно во нејзината спална соба, меѓутоа се наоѓа некаде помеѓу соништата, односно бајката и помеѓу реалност. Всушност тоа е и основата на која што работи Нина Ричи како парфем. Рековме дека го представува универзумот на јаката женственост, универзумот на сензуалноста, на софистицираноста, сите тие базирани и основани врз основа на бајката, на фантазиите, на поезијата, романтизмот е врз основа на оние париски духовни вредности кои што ја создаваат и ја покажуваат позитивната страна во светот. Време е за шминка, но Владо го нема, па тука е Јана. Таа започна со шминкање, но за среќа Владо се појави во вистинско време. Па, призора! Здраво! Се правите? Дојде, на време, што ти кажам. Не, не дојде. Не сум дојде, но сте. Таму сум не дојде. Абе, тие матурантките требаше да те расположат, да бидеш попин. Абе, ја тоа матурантки, што ќе ме расположат, плачат, кукаат. Стварно? Зашто плачаме? Е, тука ние не плачаме. Многу сме задоволни и среќни од косата. Ше ке правиш? Шо да правиш? Се довојчиња. И па знаеш што? Доста си поминавме ние со неза. Ке си даваме за кој? Се време на тебе? Мусно. Знаем се, јас што си најдов кај тебе, тоа е дал. Довојзам. Леле, Јана. Ја најде да се јудиме ке нуте. Ај ви гитла. Ајде. Добро. Ајде, чао. Лемо го лопе за чао. Дали знаеш? Дали знаеш? Дали знаеш што шторки ти шмиха? Сваре ти го. Хе-хе-хе, добре знаеш. Значи може да почне. И така, Владо се погрижи за мейкапот на оваа девојка. Користеше декоративна козметика на Art Deco. Најнапред започна со очистење на лицето, а потоа нанесување на подлога. Во крцка. Во користот ти крцка лече. Кај ке одиш вечер? Не знам, чекаме да се ваш лице. Тој те однесе. Да, подказни море да ме носи лице. Тој денес те однесе, се гледа. Сеја мора негде да мога се вака дотирана. Прво, рамномерно ја нанесе подлогата за пудра, а потоа и подлогата за сенка. Може да се вика. Следен чекор е нанесување на течен рефлектирачки коректор, Perfect Tint Illuminator, за прецизна корекција на подочниците. Еден ден, кој ти го дава? Да се прават две жени муабет и едно вика. Тој мојот отиде на риба, пред три дена уште го нема. Кој знае каква риба ти напатила? И ваа другата вика. Ајма па ти само, на најлошото одно мислиш. Може се удавил. Потоа со помош на коректорот во облик на крем, камуфлаж крем, ги покри кожните на совршености. You got your eyes, so let me name it. Give me a one.
поздрав по светла нюанса, за да се сопоя с декольтето, да не бидеш просто шаренка. Од пудрите на палетата на Art Deco ја употреби долготрајната безмасна течна пудра Long Lasting Foundation, која совршено и одговара на кожата на Ангелина, а притоа му дава на лицето природен матиран ефект. Оваа пудра има лесна текстура, која не ги затвара порите и се задржува свежа долго по нејзиното нанесување. За да добие ефект на мека и кадифена кожа, Владо ја користеше транспарентната компактна пудра Silk Touch Compact Powder, која е наменета за сите типови на кожа. Поради разнобојноста на фустанот, бојата на сенка треба внимателно да се одбере. Владо одбра сенка со сина боја, како она на фустанот, а потоа додаде и тонови на нежно-розева боја од големата палета на бои на сенки за очи на Art Deco. Значи шминкава или ке биде, или ке биде. Или машмик избега. Зове така, ја не реков тоа. Е, да напреш ти да избега. Па ти да си имаш слободен ден. Очите ги истакна со водоотпорен молив за очи од палетата на Art Deco. Природниот дневен изглед на шминката го постигна со користење на маскарата All in One маскара, која дава волумен, ги витка трепките, ги прави поеластични и визуелно изгледаат подолги. Усните ги истакна со водоотпорен молив за уста и Long Lasting Lip Stylo, долготраен кармин со кремаста и лесна текстура. За бојата на карминот Владо избра розева боја од големата палета на Art Deco, која би се надополнила со комплетната шминка, како и со бојата на фустанот. Образите и ги истакна со руменило од палетата на Art Deco. За да ги изедначи веките, користеше молив за веки од линијата на Art Deco. Си се допаднали Ангелина со професионалната шминка на Владо и Art Deco. Да, супер. Време е за подароци. Владо и Art Deco и подарија сет на декоративна козметика. Нашиот генерален спонзор секогаш доделува различно. Уште не знам што има тука. Ме јас прв ке видам. Да, секогаш ова го правим многу себично. Ама ајде добро затоа што заврши добра работа. Ова е сапун. Ова е за туширање нешто во спреј. Не знам како се тушира, јас не сум се туширал со него, мислам дека има паско. Се шегувам пред ужин. Ако ти треба помош, виновникот за тоа што си тука, можеш секогаш да го викнеш. Ај, шубаво, ова е сенка. Со различни нюанси? Со различни, три различни нюанси. И исто шлапка и тоа. Важна е на шлапка. Не сакам кој шлапка. Ова е маскарата, таа што оставихме сега. All in one. Ајде, Владо! Добро, молим за оста многу. Кој ти е за секој ден прекрасен. Молив за денеска. Чекай, се не можам да снимам. Молив за денеска. Аха. И туш, може под него да ставиме. Ова е син. А, не, не можеш да ја отвараш. Добро, добро, добро. И сјајче за со тој молив за секој ден. И преубо. Благодарам. Благодарам. Минатиот пат мислам дека се завртнат, кога кажам дека е освежувач. Далечен освежувач от есино, ова е шауер концентрат. Значи,
Прскаш и се тушираш, се тушираш, се тушираш. Добро, не си интересен веќе ти сега, ајде. Добро би, добро да се затвора. Сега така, имаме од B-Pink неколку пара, неколку пара на обетки, со тоа што не можеме да се одлучиме кои да ги ставиме, затоа ќе треба да се облачеш, па ние да одлучиме што ќе ти го комплетира. Да, што ќе ти го комплетира изградот. Јана го дополни убавиот излет на Ангелина со обетки кои совршено се вклопуваат во комплетниот стајлинг, како и најновиот парфем од линијата на Мина Ричи, Мина Еликсир. Морам да ти го дадам. Зиме го, зиме. Да ти го ставам. Барам кутичко. И како мириса. Прекрасно. И шо е тоа? Аха. Нелем многу бал. Свежа. Од нешто во кое е убаво нешто да се најдеш. Е, па тук беше. Убаво. Ајде, Мишка. Ајде, да си ја облака. Удиме да се облака. Ајде. Тука? Ајде. Ја да чуваја. Are you calling the chase when I race on? I crack the code. Are you watching me, baby? Lose control. Големо добре дојде на новата Ангелина. Следува, какви реакции предизвика новата Ангелина кај своите блиски. Дојде време за представување. Тотален пресврт во стилот на Ангелина. Екипата на комплетно нова за само еден ден го промени комплетниот надворешен излет на оваа девојка. Таа е презадоволна, а ќе ги усрети и незините близки. Добро вечер. Сега пак ќе го имаш. Ја мислам дека тоа чек дружиме. А добро бил за да не дојде. Добро, стоп е. Стоп. Мати, што да ми? Си се ви пукам ќе до ќе дојде до вас на со вас се плаќа. Добро. Кажи ми нешто биде. И моторот ти е тука да ти кажам. Дуј да те батам. Овој ми е син. Се познава? Се причина. Да, и моторчето ти го донеса, вака можеш и на мотор да идеш. Да, бара едно клукче, ама јас сум усупња, ќе мора ти да свртиш. Сите се среќни, но сопругот изгледа како најсреќен, иако има некоја замерка и секако се разбира за косата. Она имаше коса бе, овде виткана, ми ја ишиша цела. Трпам промени, еве, се докажа дека трпам. Цело време експериментираме ли против мене? Да, против мене. Да, ја сакам да има до тука. Незината коса што ќе ја надема? Имам навик. Некој навик и земам прашање. Имам мотор, не сакам долга. Како и да е, изненадувањето е големо. Ангелина супер изгледа. Незината сестра Верче е презадоволна од промената. Се и се допаѓа. И сестер, што ќе кажеш? Јас сум презадоволна, мене ми се свиѓа. Онака како што јас цел живот и викам дека треба да се шминка, пошто она тотално спротивна се шминка. Така? Да. Спротивна се шминка? Да, нешто потемно, нешто... Мене ми си одлична секако сестра. Убавите спомени не треба да се забораваат, затоа тука е Владо, кој направи фотосесија на Ангелина и подари 30 прекрасни фотографии, а сите ние уживавме во фотосесија. Се надеваме дека ова за Ангелина ќе биде позитивно и незаборавно искуство. Па не ми е жртва, току ми е жена. Значи, сме во брак. Затоа што ми е сестра и... 7 години. Затоа што мислам дека и требаше една ваква трансформација. Сакав да изненадам и да... и посветам некој внимание.
совршено и прилега, видејќи она има убава фигура на тело. Топ. Така да се многу, многу, многу позитивно изненада. Што да ја облече да не за добро стои, мене не смета ништо. Сега... Не сакам да сменам. Многу. Да, две имаме и сакам да се ги поздравам, Панчи и Биле. А во секој сегмент сте истакнале незината убавина и незината женственост. Па добро те. Ете ми помој вкус. Ја знам што, кои се дизините квалитети. Највеќе од се шминката. Не сум баш сигурен, ама... Може уште малку пократ. На нијас. А тука ќе размислам за косата, ќе размислам. И малку потемна. Така да. Затоа што така сме навикнати да ја гледаме, меѓутоа ова е незината природна боја. Така ли тука сте погоди? Може да убаците во емисијата нешто како тетоважички, пирсови. Се надеваме дека овој ден ќе носи убави спомени за Ангелина, но и корисни совети за стајлинг кој не смее да ги заборави оваа наша полицајка. Се значи што денес се примени на неза да продолжи да применува понатаму. Така сака, ама се плаши. Мислам дека пред камера... Мачка, знаеш? Ајде, може. Не, нема врска полицијата со оваа емисија. Сите вие кои го проследивте денешното издание на Комплетно Нова, знаете дека Владо пропушти еден убав ден денеска. Пропушти, па маќи си ги гледава репризите. Јас се заблагодарувам за убавиот ден на Art Deco пред се и на нашите... Нашот генерален спонзор. Помагатели, како, например, Global Taxi. Студио S. Антонија Ристовска, која што беше премиерно во Комплетно Нова, и останатите можете да ги прочитате од нашата лева страна. Следете не и наредната недела!